наше средство и единствен во оваа територија и околината, е наменет за брза дијагноза, тридимензионално бесплатно. Сега ќе видите другите два. Можеме? Треба да фатиш момент. И од овде, фати ја. Е, вака. А, снимате? Значи, ова е и за глауком може плюс. Така. Значи, плюс и за глауком. Што би се видело глауком? Да, колку може да се види. Не само обсервацијата, се следи дебелината и практично третман. Така да тоа е, припаѓа во групата на така наречени имиџинг методи, заради тоа што откриваат структурен губиток, значи губиток на ниво на папила нервни оптици. Плюс. Апарат за така наречена селективна ласер трабекулопластика кај пациенти со примарен глауком со отворен агол. Ние и на овој апарат ласерски кој што го имаме ја изведуваме методата, меѓутоа трабекулопластика предноста е што може да се повторува третманот. И другата работа е фактот дека може тие пациенти да се третираат. Добри, белите мечки. Абе, Агенција за млади спорт. Не знам. Може да Александар Шехеровски. Добар ден, добар ден. Ова е, министре, тој фамозен апарат што толку време го бараме и мислам дека еден од најпрактичните апарати што можевме да ги добиеме. Апаратот е наменет за предвремородените деца, тоа се бебињата кои што на гинекологија, знаете, ги третиравме, имавме малце специфична ситуација. Нашата клиника е едуцирана, со најголем дел од прегледите ги правиме на лице место во клиниката за гинекологија, а бенефитите ќе ги покажи колегата што работи. Значи се прави со помош на Чека, индикација само прематурче? Прематурче и други патологии кај деца, новороденче, до едногодишна возраст може. Не дај Боже, карциноми, други аномалии на крвните садови, на ретината. Кај прематурче е индикација. По дефолт кај сите? Кај сите, кај сите кај се прави. Од некоја недела. Овој пациент може да забележиме и крварењето на окото, каде што ова крварење со индиректната офталмоскопија може да се пропушти. Ова е директен знак за анти-ВЕГФ третман кај новороденчињата. Али може да се прати сега. Да, сега може. Тука ризикот слепо. Значи, ризикот, значи, ние можеме да го намалиме, треба некако да го видиме внатре тоа. Не може да му речеме гледај лево, гледај десно. Ма слепило прематурче. А слепило или прематурна ретинопатија по болест што се јавува? А, еве едно и друго. Значи, слепилото веќе е истретирано, не се појавува слепило, кога го откриеме на време се детектира. Не, зборам.